И, дечки, тргнувам на екскурзија. Еве го, брато ми испрати. Кој се реши, дечки, влог да снима? Дали Јана стана јутуберка, дечки? Да, ама стана во 5 сабајле. Пишете во коментар дали Јана е подобра јутуберка или ја. Иначе, дечки, не знам што ќе ми изедитират овој овде, пошто тој ќе го едитират видеото, така да се Логично, јас сум едиторот, затоа се плашам да не ме тролуват малце. Е, па, штом така. А? Спремни сме да одиме, дечки. Да, да не закасниме. Се гледаме уште еднаш долу? Да. Одиме. Чао. И, дечки, Јана, како секогаш е Јана. Да. И ја и мама сме со неа. Не ме фати. Ја и мама сме со неа, а торбата ја носи сама. Зошто, но? Оти така, затоа не ичев да ми е зголема, тако е полна. Не ичев да ми е зголема, за да ја носам сама. Која будала, Јана? Ја и мама идиме со неа, а таа да ја носи торбата. Значи, гледај, мене ќе ме гледаат попат луѓе и ќе ми се смеат: „Леле, брат, ти иди со тебе, а не ти ја носи торбата, те терат сам да ја носиш.“ И на мама исто. А таа си ја носи сама торбата и не ќе да ѝ помогнеме ние, Јано. Не сакам. Што има да кажеш на? Дека брат ти ќе се посрамоти овде. Секогаш се срамим на YouTube, така да. На YouTube. Дечки, обавезно ставајте лајк, ставајте сабскрајб на видеово. Јана ќе ви снимат кадри од Будва да видите. Будва. Леле, Будва. Се помешав дека ја бев во Будва. Лајкнете го обавезно влогот во Будва. Ама, дечки, видете го на каналот. Влогот во Будва, брато, појде навечер, а ја сега во 6. Да, во Будва. 6:39 сатот. Во 2 станав. Оти не спиев ич. Во 5 си легнав, во 6 станав. Дечки, стигнавме во Стоби. Така? Стоби. И сега ќе поиме да гледаме ова се, не знам што е. И тоа после одиме во автобус и мислам одиме директно за, да. И после одиме директно за Дојран, мислам. Така да, ќе ви јавам. Чао. Дечки, сега сме Дојран, се шетаме и сега уште малце ќе треба да одиме в хотел, па да јадиме, па појма немам после што. Ќе се шетаме, ќе се возиме онде со количиња, што се чукаат оние и на рингичко, така да, да. Ќе ви снимам све тоа и јадењето ќе ви го снимам, така да се гледаме. И, дечки, го пробав, не е толку лош, ама 6 од 10. Значи тоа. Сега ја ќе јадам, па се гледаме после. И, дечки, влегов во хотелот, не ичам да снимам, значи, ова, ама искрено, на кој кревет спијам, пропаднат е цел и све е ужас, така да, единствено добро се терасите. Сега ќе одиме на шетање, ќе ви снимам нешто од таму, така да, чао. И, дечки, завршивме, се искапивме малце, јас сум жива вода цела, сега треба да се преоблечам. И на вечера, па после одиме со количиња на рингишпил, па на све тоа, ќе ви јавам и после, не знам што, на вечер, можда ќе ви се јавам од тераса, ќе седиме и тоа е. Ај, чао. Дечки, дојдовме до вечера, сега ќе стигнит чикен нагет изглед. И ќе ви снимам кој ќе го оценувам. Ќе ви снимам кој ќе го оценувам. Стигна јадењето. Чикен, пилешки прсти, компир, салата. Сега да ги пробаме пилешките прсти. Со кечап. Нема да се скине. Не се лоши. Убави се. Помфритов. Тогаш го пробав, многу беше убав. Сега салатава. И салата имаме конечно. И топсија. Ова е 9,5 од 10. Се гледаме на шетање. После на рингишпил, после све и све што ќе шетаме, па после одиме в соба. Така да, да. Имат уште многу влогови, ќе бидат од утре. Кратки делчиња, мислам. И тоа. И мислам че имат уште две јадења што ќе ви ги снимам. И тоа ќе биде утре. Сакат нешто ви кажат. Здраво, дечки си, сите лајк, сабскрајб, а на 2000 сабскрајбери правиме гивавеј. Така, на 2000 сабскрајбери гивавеј. И, дечки, еве го уште едното јадење. Најаски имаше да бираш што сакаш. Пробав, виршувата добро, сега да видам нешто друго, ај ова ќе го пробам на видео. Кај вас овдека вака во ред? Добро. Само проспекција. Значи не може да појде ништо. Сигурно? Да. Добро. Оценка за денеска 10 од 10. Чао. Дечки, Одиме на овие водопади, беше се, не знам каде, Струмица, мислам. Големиве, не знам како се викаат. Колку долг пат беше. Ја не можам да дишам повеќе. Ама морав да го. И ќе ви си покажам негде слики на крајот, ако изедитирам вато слики од што ќе сликам ја кај водопадиве. И тоа е тоа, мислам. После ќе ви се јавам изглед од Кавадарци, така да, чао. И дечки, одиме да ја пречекаме Јана. Ми пиша дека е стигната до Прилеп. Така да, да се пресоблечам сега, оти вака не можам нормално да излезам од дома. И после слагаме долу пред школата од кај што тргна да е пречекаме и да видиме што снимала. И ја уште не знам што би снимала, ја ќе гледам дур го едитирам влогот нејзин. А таа више знае нормално, али вие гледате сега, мислам, нормално, ќе ме видео на YouTube го гледате, дечки, така да ставите обавезно, а, шелицала, ставите обавезно лајк и сабскрајб и одиме што побрзо на 2000, дечки, ми се прави гивавеј, ајде побрзо, побрзо, значи да направиме гивавеј, дечки. Малку појак ќе бидете од претходниот, само тоа ќе ви кажам. Малку појак гивавеј ќе бидете од претходниот, нема бидат толку мали награди. Така да, дечки, одиме на 2000 сабскрајбери што побрзо. Обавезно ставите сабскрајб и одиме да ја пречекаме Јана. И, дечки, излегувам, одам кај Јана да ја пречекаме пред школа и да ја прашаме како си поминала, тоест ја да ја прашам, вие гледавте досега како си поминала. Одиме да ја пречекаме да видиме дали е можда стигната пред време или ќе треба да почекаме малку, подобро да почекаме малку отколку да стигне пред време, после ќе забркаме низ улицина, нема да знам каде да ја најдам, така, дечки. Уф, чудно ми е прв пат вака сам без Јана или без никој да со мене снимам влог низ мојов град и сега малку е чудно кога ќе ме гледаат луѓе, ама мислам, тие више знаат, ме знаат дека снимам, али чудно ми е да гледаат во мене и ја на камера. И дечки, погодете кој се врати назад во Македонски Брод. Како си, Јано? Добро. И се слашило по пат? Малце. Малце. Ти се спијат? Да. Уморна си? Да. Зошто? Не знам. Убаво си помина? Да. Дали прошета? Да. Кажи ми, дали снимаше многу видеа? Да. Дали ќе им се свиѓат на гледачите? Не знам. Дечки, Јана би снимала многу видеа, а моја задача е вечер да ги изедитирам или утре. И видеове го гледате сега, тоест сега дур го гледате, не знам кој ден е. Дали недела, понеделник, вторник, ќе видиме колку се закаснам со видеото. Али битно ќе го гледате, дечки. Јана снимила аутро за видеото, го одјавила, така да тоа е тоа, дечки, поздрав и од мене, се гледаме во наредно видео. Чао! И дечки, сепак Јана заборавила да ви сними аутро за видеото, а 100 пати ја прашав дали снимила аутро и таа ми рече дека да. И накрај, кога се одземав да го едитирам видеото, ми вика дека не снимила, така да, дечки, фала ви многу што го гледавте видеово уште еднаш, поздрав, се најубаво. Се гледаме во наредно видео или лајв стрим за брзо. Чао!